Разговараме со доктор Силвана Петковска од Центарот за јавно здравје, каде што денеска почнува вакцинацијата против сезонски грип. Доктор Петковска, колку вакцини нарачавте оваа година за пациентите, особено за оние над 65 години, а колку комерцијални кои што ќе можат граѓаните да ги користат за да се заштитат од сезонскиот грип? Значи, оваа година, бидејќи малку задоцнивме со оној термин на отпочнување на вакцинацијата, кој обично е после 15 или 20 октомври, веќе беа нетрпеливи клиентите, тоест пациентите, така што уште во 7 часот са бајле не пречекаа на врата и во огромен број. Ние за оваа година, како Центар за јавно здравје, вклучувајќи ја и подрачната единица во Ландово, нарачавме 500 дози вакцина, комерцијална, значи за луѓето што сами си плаќаат, и Министерството за здравство ни достави 1700 дози поединечни вакцини за лица, пензионери, на 65 и над 65 годишна возраст кои имаат пониска пензија од 14.448 денари, така што тие требаше да се јават кај своите матични лекари и преку мој термин да си закажат кај нас, значи, примање на вакцината. Тие вакцини се бесплатни. Каква е состојбата од утрово? Има ли заинтересирани пациенти кои што доаѓаат да се вакцинираат? Да. Па да ви кажам, еве 12 и колку е часот, веќе скоро се потрошија сите вакцини што беа на комерцијална основа, а преку мој термин си оди постепено доле вакцинирањето. Значи, ние како центар обезбедивме 3 тима, од кои двата се во Струмица, едните за комерцијалните вакцини, другиот тим за бесплатните, и еден тим ќе оди во Валантово од утре почнувајќи секој ден. Така што мислам дека оваа година интересот е многу голем, многу поголем од минатата, да не зборувам од предминатата. Каква вакцина е набавена оваа година за заштита од сезонскиот грип? Значи, оваа година е набавена 4-валентна вакцина, што значи, за разлика од минатите години, ќе штити од плюс уште еден тип вирус, и тоа значи од 2 типа од А вирусот, H1N1, H3N2, и од Б вирусот, двата, значи, типа на Б вирус. Не еден, туку 2 оваа година. Дали имаме веќе пријавено случај на сезонски грип во Струмица и кога се очекува шпицот на најмногу заболени? Значи, многумина, нели, и тоа ме прашуваат, дали е погодно сега времето, дали ќе има време да се створи тој имунитет кој што мора, нели, да поминат 2 до 3 недели, верувам 2 средно. Меѓутоа да не се грижат, че има време да си го створат тој имунитет, бидејќи се уште не е активен вирусот на грипот на оваа хемисфера во која ние влегуваме. Во нашата центар, во нашиот центар досега се пријавени вкупно, значи од 40 недела од кога почнува редовно пријавување до сега пријавени се 6 клинички случаи, меѓутоа не се потврдени лабораториски. Истото важи и на ниво на Македонија. Значи, уште не циркулира вирусот на грип во Македонија, со тоа што ние секогаш го очекуваме и така обично се појавува кон крајот на месец декември, негде, значи втората половина на декември, негде пикот го достигнува во јануари месец. Значи, тој е периодот кога ќе го очекувам и се надевам дека за тогаш сите што се вакцинирани ќе го створат тој потребен имунодговор, да речем. Како да се заштитат децата и она работоспособно население кое што е постојано во движење, а не е вакцинирано? Значи, важат истите секогаш препораки кои што важат за сите вирусни инфекции кои се пренесуваат по капков пат, тоест респираторно. Тоа значи дека треба да избегнуваат, значи, загушливи простори. Треба да престојат повеќе на воздух, на чист воздух.
Треба да земаат многу течности во форма на вода и чаеви, значи во течности не сметам многу дека се сокови, поготово не газирани, значи вода и чаеви, витамини нормално, зголемено, витамини и самите да се заштитуваат, да ги заштитуваат и останатите. Со тоа што, ако осетат, тоест почувствуваат први знаци и симптоми на грипот, кои што нивниот матичен ќе ги потврди, препорачувам да си седат дома. Значи, мирувањето е една од најважните мерки за лекување на грипот и да не се шири понатаму нормално. Ви благодарам за разговорот.